вака, ние сме ЕМСА Македонија ја претставуваме, односно Европска медицинска студентска асоцијација би значило тоа, организација на Медицинскиот факултет во Скопје. И всушност ова ни е еден збир од проекти, значи ова денес што го правиме по градинките е само воведна активност во она што ќе се случува во наредните три дена. Благодарение на Младинскиот совет и општината кој ни излегува во пресрет, организираме настан под име „Од ЕМСА за Струмица“, при што ова е првата активност, односно проект кој се изведува насекаде во Европа и во другите градови во Македонија, ние го изведуваме, се вика Мече болница и целта е да се намали стравот на децата од белиот мантел воопшто, и да научат нешто за правилна исхрана, односно она што е нешто битно, што може да го разберат за нивна возраст. А она што ќе се случува утре е пролетен ден, ќе биде на плоштадот на Струмица, каде што ние докторите, студентите по медицина, ќе мериме притисок, ќе мериме крвен шеќер, ќе даваме исто така совети за правилна исхрана како превенција од дијабет, односно на примарна здравствена заштита. И се разбира ќе имаме и тренинзи во кои што ќе ги обучуваме нашите студенти и некои од децата во Струмица, односно претставниците од Младинскиот совет, за како да се справат со конфликти, како да се надоградат себе си, односно оние soft skills активности. Па, како што можевме да забележиме, на децата доста им беше забавно. Колку мислите или досега искуството со вакви работи покажало дека ќе се постигне ефектот, значи психолошки да се делува од нив и да се намали стравот? Досега сме доста задоволни од резултатите од овој проект. Доста е прифатен, градинките дури и по втор пат, трет пат не викаат, бидејќи, како што веќе реков, не го организираме прв пат, за прв пат во Струмица, меѓутоа во Скопје тоа е веќе редовна активност, повеќе години што ја правиме, а се разбира и на европско ниво.